Православниот црковен храм Свети Великомачен и Ѓорги во сабота ќе започне со богослужбите во чест на раѓањето на Исус Христос. Во недела на Бадник наутро ќе се одржи утрена богослужба на која на сите верници од црковниот храм ќе им се додели бадниково гранче и лепче со паричка, најави дјакон Димитар Арсовски. Влегуваме во циклусот на празнување на празниците кои што ротираат околу еден од најголемите христијански празници, а тоа е Рождеството Христово кај народот познат како Божик. Значи, веќе од утре, денот посветен на светиот Наум Охридскиот чудотворец, ќе се богослужи, ќе има света литургија. Недела со почеток во 8 часот, нели неделна воскресна богослужба, а односно бадник, каде што на сите верници кои што ќе дојдат овде во храмот, ќе им биде поделено од бадниковото гранче и лепче со паричка традиционално. Утредента веќе, нели, големиот празник Божик, исто богослужение утрената ќе почне во 7 часот, светата божествена литургија во 8 часот. На вториот ден Божик, традиционално како секој година, така и ова, со своето присуство ќе ни удостои неговото високо преосвештенство митрополитот Брегалнички господинот Иларион, кој што ќе чини началство на светата божествена литургија со повеќе свештеници од епархијата. И веќе, нели, трет ден Божик, Свети Стефан, исто така божествена литургија, како што ни е најавено со своето ангелоподобно пеење во недела, и на вториот ден Божик ќе не удостојат со своето пеење хорот при манастирот Светиот Гаврил Лесновски. Ја користиме приликата да ги поканеме сите верници да додат заедно да дочекаме радосната вест за Рождеството Христово, а исто така, како секојаш така, должни да споменеме сите они кои што не се подготвиле за достојно да се соединат со телото и со крвта Христова, односно да се причестат, да не пристапуваат, а сите они кои што имаат постојност, имаат исповедено, пред се имаат благослов од нивниот духовен отец, слободно да пристапат и да се причестат. По завршувањето на утренната затустова литургија во недела на Бадник, 150 дечиња ќе поминат низ централното градско подрачје и пејќи ја вечниот Бог ќе соопштат радосната вест за Христовото раѓање.